спијат само. Аплауз голем! На денот на белиот стап, лицата со проблеми во видот имаа средба во Тетовското здружение на слепи и слабовидни лица. Заеднички го одбележаа овој ден, кој како меѓународен се одбележува од 1964 година. Секретарот на здружението Лидија Андоновска го објасни значењето на денот и ја потенцираше потребата од поголема ангажираност на институциите во обезбедување на услови за непречено делување на слепите во секојдневието. Централното одбележување на оваа година ќе биде во главниот град Скопје, тргнувајќи од традиционалниот марш од плоштадот Македонија па се до домот на хуманитарните организации Даре Џамбаз. Белиот стап е тифлотехничко помагало и заштитен сообраќаен знак за слепи лица, што им овозможува на слепите лица самостојно да се движат на познат терен. Белиот стап е продолжена рака, се вели, а воедно е и знак за препознавање, а се другото што е надвор од дофат на стапот е голема непознаница, но и опасност за лицето без вид. За жал, кај нас во нашиот град не се користи, да речам, белиот стап, поради тоа што поради архитектонските бариери и поради поново што постојат кружни токови, можам да кажам. Порано постоеше само еден сообраќаен семафор, звучен, кај хотел Ирак, и така да колку толку можеше едно лице да се ориентира или да ја помине патеката, но денес потребно е секое слепо лице да има и придружник, без разлика и да го користи белиот стап. Здружението го посети и градоначалничката на Тетово Теута Арифи. Разговараа за проблемите со кои се соочуваат и потребата истите да бидат решени. Најпрво јас сакам да дојдам кај вас, а нормално дека општината има отворени врати секогаш, у секое време за сите вас. Политиките на општина Тетово се едни отворени политики кои се обидуваат да бидат инклузивни и се надевам со понатамошна стабилизација на можностите на општината, апсолутно ќе бидеме во состојба уште повеќе да придонесуваме за поголема инклузивност на вашите членови и на другите членови во процедурите. Сакам да ви посакам најпрво добро здравје и секако да поразговараме најпрво за тоа што ние можеме да направиме. Меѓународниот ден на белиот стап потсетува на проблемите на слепите и укажува на нивната загрозеност. Своевиден апел слепите да бидат прифатени како рамноправни членови на општеството. Во Здружението на слепи лица во Тетово има 190 регистрирани членови кои имаат проблеми со видот. Тогаш кажува дека